дојде денот кога ќе се стави крај на оние политичари кои што децении наназад, децении наназад ветуваат, а ништо не исполнуваат овдека во Куманово. Ќе се стави крај на оние политичари кои што со лаги и со измами битисуваат сето ова време на политичката сцена во Република Македонија. 5 мај е тој ден, а истата таа жар, истата таа мотивација, истата таа храброст денеска ја гледам во вашите очи, и подготвеност и одлучност на 5 мај да се стави крај и на Максо, да се стави крај на Оливер. Претпоставувам дека денеска и вие сте разочарани од тоа што го слушнавте, како градскиот татко и како оној политички насилник кој што треба всушност да се грижи за редот и мирот во оваа држава, вицепремиерот, министерот за внатрешни работи, го уценуваат сопствениот народ. Како го лажат, го гледаат во очи и го лажат. Наместо да си ја работат работата за која што се платени, за која што уживаат секакви привилегии години наназад. Тие по принципот на нивниот ментор, по принципот на Мирчо свињарникот, наместо да излезат со механизација, со проекти, ревидирани проекти, со добиена дозвола за градба, бидејќи тоа е надлежност на општината, тие излегуваат овде и велат: „Гласајте за Стево, ако сакате да ви ја асфалтираме улицата.“ Па поголемо понижување, поголемо омаловажување во 21-виот век зарем постои?